Пензионерите од септември добиваат линеарно покачување во 2 наврати по 2500 денари, односно од март натаму пензиите трајно ќе им бидат зголемени за 5000 денари, порача пратеникот Бојан Стојановски откако вчера на владина седница беше усвоена оваа одлука. Тој вели дека тие никогаш повеќе нема да бидат излажени со еднократна помош. Покачувањето ќе се реализира во 2 наврати. Првото покачување од 2500 денари пензионерите ќе го добијат во септември. Тоа ќе биде трајно и линеарно, додека второто ќе го добијат во март идната година, кое исто така е трајно и линеарно. Пензионерите никогаш повеќе нема да бидат лажени со еднократна помош која се продаваше како покачување од страна на СДС и ДУИ, ниту пак со ситни покачувања. Она што е направено за 5 дена, поранешната власт не го направи ниту за 7 години, рече премиерот Христијан Мицковски на средбата со жителите во општина Ѓорче Петров по повод одбележувањето на 103 години од смртта на револуционерот. Тој пред жителите на општина Ѓорче Петров вети дека исполнувањата на ветеното во предизборието нема да застанат. Денеска на една средба со пензионерите во Велес, од каде што се започна октомври 2023 година, кажав дека чумуни се неколку десетици среќни министри и директори, ако имаме стотици илјади несреќни граѓани. Нема никогаш, ниту како човек, да се смирам, ниту пак моите соработници да ги оставам на мира, додека не видиме стотици илјади среќни граѓани, а десетици уморни министри и директори кои што работат за среќата на овие стотици илјади наши сограѓани. На средбата во Ѓорче Петров за прв пат откако стана министер, се обрати министерот за одбрана Владо Мисајловски. Тој на пензионерите им честиташе за покачувањето на пензиите, напомена дека предизборната програма ќе биде целосно реализирана исто како што тоа е направено во првите 5 дена за пензионерите. Ви ветивме дека во првата година ќе се зголемат пензиите и тоа го правиме. Не се пусти ветувања, туку ова се очекувањата на сите пензионери. И затоа секој еден ден тоа треба да го правиме. Пензионерите со месеци протестира и бара од поранешната власт на СДСМ линеарно покачување на пензиите поради инфлацијата што им ги заде и онака малите примања. Рече си цела година до пред изборите пензионерите нивниот бес го истураа по улиците во повеќе градови низ Македонија. Сега се задоволни. Што би линеарно, ние сме задоволни за тоа. Пошто големи разлики се, има луѓе со големи пензии. Сите би требало да очекуваат подобро. Ама треба да бидат задоволни секој со се што се нуди. Супер. Ворете, викам. И реално што е линеарно. Тоа е работа. Она што ќе зборуваат ќе биде добро да се оствари. Секогаш у почетокот, знаете како, меѓутоа крајот го краси делото, така ли е? Супер. Очекувате ли тоа да го зголеми стандардот за пензионерите? Очекувам сигурно. Друго е 500 денари, друго е 2500. Поранешната министерка за труд и социјална политика Јованка Тренчевска не се согласуваше со нивните ставови и се држаше до така наречената методологија за усогласување на пензиите без линеарно покачување.